Повелете со прашања. Имаме прашање на нашата имейл адреса, кој интегрално ќе го поставиме. Денеска ВМРО-ДПМНЕ повторно организира отчет за работата на градоначалниците. Како вие ја коментирате работата на нивните градоначалници? Благодарам на прашањето и како одговор на ова прашање ќе ми дозволите да истакнам две работи. Првата е дека ВМРО-ДПМНЕ, градоначалниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, дефинитивно не сработеа ништо освен притисоци и партизација. Ова се дефинитивно најслабите градоначалници во историјата до сега. Второ, ВМРО-ДПМНЕ треба да знае дека отчет се дава пред граѓаните, а не пред партискиот лидер, и тоа во скапи хотели. Таква слика гледавме 11 години, а таква слика гледаме и денеска. Впрочем, така работат повторувачите на Груевски, а тоа е потврдено и во случајот познат во јавноста како Титаник, зашто неодамна имаше и пресуди. Дали има други прашања? Благодарам.